Здраво на сите, јас сум Читачо и добре дојдовте на мојот канал. Во ова видео ќе зборувам за македонскиот класик Пустина од Ѓорѓе Абаџиев. Пред 5-6 години издавачката куќа Арсламина почна да реиздава постари македонски дела, што реално беше тешко да се најдат во книжарница. И има ставени се во една едиција со наслов Македонски книжевни класици, има дела од Петре Мандреевски и Димитар Солев и меѓу другите спаѓа и овој роман Пустина од Ѓорѓе Абаџиев. Оно што е супер и што е баш интересно за оваа едиција е што за секој од овие дела постои соработка меѓу издавачот и некој од роднините, од семејството на авторите. И конкретно за оваа книга, да речеме, корицата ја изработила внуката на Ѓорѓе Абаџиев, Искра Димитрова. Баш супер изгледа, многу ми се допаѓа таа идеја. Ѓорѓе Абаџиев го издава овој релативно кус роман, има нешто над 100 страници во 1961 година. Тој е представник на така наречената прва генерација на повоени автори. Всушност, на некој начин тогаш почнува современата македонска литература. Освен Пустина, кој што е негов најпознат роман, го има напишано и романот Арамиско гнездо, има пишувано раскази, збирки раскази, сценарија и така натаму. Се сеќавам на Табакерата, да речеме, што како дете го читав во училиште. Сега, дури и да не сте го читале овој роман, има шанси да сте слушнали дека ова е психолошки роман. Всушност, ова е првиот психолошки роман во современата македонска литература, а второ, дека се работи за двајца, главните ликови се двајца од солунските атентатори. И двете нешта се суштински за овој роман, и двете нешта се точни. Постојат романи кои, за да бидат разбрани и протолкувани, потребно е да се познава, да се знае позадината, да се знае културно-историскиот контекст. И Пустина е токму таков роман. Всушност, како што кажав, станува збор за двајца преживеани од солунските атентати. Тоа се две млади момчиња, Арсо и Глигор, значи во случајот во романот тоа се измислени ликови, меѓутоа базирани на вистински ликови. Зашто станува збор? Значи, солунските атентати или бомбашки напади се случуваат во тек на неколку дена, меѓу 28 април и 1 мај 1903 година. И тоа е многу интересно затоа што тоа се само неколку месеци пред Илинденското востание. Ова била група анархисти, кои што се нарекувале себе си гемиџи, повеќето биле од Велес, не биле сите ексклузивно од Велес, имало и од други градови. Меѓутоа, тие биле стационирани во Солун, работеле неколку години претходно и на потенцијални напади и во Цариград, значи денешен Истанбул, така што се наоѓало седиштето на султанот. Меѓутоа тие планови отпаднале и се фокусирале на такви напади во Солун. Значи, нивна мета биле банка, нивна мета бил брод кој што бил пристанат во Солунското пристаниште, и таа група не само што се обиделе да ја минираат банката и да го минираат бродот, тие се движеле низ градот во тие неколку дена и фрлале бомби на разни места, влегувале во конфликт со полицијата, се со цел да го привлечат светското внимание кон македонското прашање и нели кон тој стремеж кон во најмала рака автономија во рамките на Отоманската империја. Значи, тоа е контекстот, значи, може да за солунските атентати имате и филм, има и роман напишано, значи, тука сакам само да дадам краток опис на позадината и на контекстот на овој роман. Оно што е занимливо исто така за овој роман и што е важно е како Ѓорѓе Абаџиев ја поставува формата на романот со тоа што го пишува во 8 поглавја кои што онака баш се колажно поставени и може да функционираат и како 8 засебни сцени, со тоа што на почетокот ги гледаме овие млади момчиња Арсо и Глигор во истражен затвор, го чекаат судењето, ги изведуваат на судење, го гледаме нивниот пркос, нивната помиреност со судбината, тие знаат дека ги чека сигурна смрт, значи тие се осудени на смрт, и потоа ги гледаме во друга сцена како се преместени во друг затвор, каде што го чекаат извршувањето на смртната казна. Меѓутоа, она што се случува е што кај едниот од нив, Арсо, кој што е всушност и главниот лик во овој роман, и тука го гледаме и клучниот момент, и клучната можеби тема во овој роман, тоа е неговата разочараност и неговото чувство на кајње и чувство дека ги
предал другите соборци со тоа што не успел да си го одземе животот, затоа што помеѓу нив постоел еден договор да ако паднат во рацете на полицијата, да едноставно да си ги одземат животите и додат до крај во тие напади. Овие двајца момци се уапсени, преживуваат и Арсо буквално го јаде неговата совест и то чувство дека извршил предавство. Ги наоѓаме во тој затвор каде што владеат правила. Значи во втората сцена ги наоѓаме во тој затвор каде што буквално има еден локален затворски лорд кој што владее тамо, па дури врши убиства, ги изнудува пари од луѓето, им се заканува. Меѓутоа го гледаме Арсо кој што едноставно тоне во меланхолија, во интроспекција, се само осудува додека Глигор кој што е еден поинаков карактер, еден крупен млад дечко кој што ќе застане наспроти тој човек Џемал Ага и ќе влезе во диалог со него, ќе влезе во конфликт, ќе дебатираат, ќе разговараат и всушност тука уште на самиот почеток ќе видиме дека постои еден контраст, постои еден дуализам помеѓу ликот на Арсо и ликот на Глигор. И не се работи за тоа дека Арсо и Глигор нужно имаат различен светоглед. Тие и двајцата се револуционери, тие двајцата целосно биле внесени во идејата и биле решени да одат до крај. Меѓутоа сега од кога тоа не се случило, Арсо е меланхоличен, Арсо е романтик, на некој начин идеалист. Од друга страна Глигор поинаку се справува со целата таа ситуација и тој е на некој начин не се откажува од животот, не се само осудува, едноставно и се размислува за тоа како да побегне од тој затвор, како заедно да побегнат, како да продолжи со животот. Меѓутоа не за да се скрие или да побегне од целата ситуација, туку истата таа нивна борба да ја продолжи на поинаков начин, значи не да се спаси, туку да излезе и да продолжи со неговата борба. И не е тука тоа различен светоглед колку што е различен пристап кон ситуацијата, кон состојбата, кон нивната реалност. Во контекст на тоа е еден краток извадок што добро ја доловува состојбата на Арсо и неговите мисли. Тука се наоѓаат на почетокот во судницата и вели: засолнати зад својата задоволност, зборува за луѓето што се присутни, тие што си го запираат овде с дивот да го чујат секој збор, се оддалечиле толку од своите човечки должности и затоа се можеби благодарни и среќни. Арсо ја презира ваквата среќа. Секој дошол во животот со некое свое барање и тој треба да го најде и да го задоволи она што е потребно или да не се согласува со она што постои. Она што постои го спречува да дојде на другото без кое животот ја губи својата смисла. Треба да се исполнува повелбата на совеста. Тука Арсо сети како нешто му го потиска мозокот и во него се насобра болка и тага. Не го исполни својот долг. Се остави да го фатат и да го доведат овде за подсмев и забава. Арсо немаше сили да ги презре своите 19 години за да помогне со своето жртвување да се најде смислата на вистинската среќа. Во овој краток извадок ги гледаме и презирот на Арсо и неговото самоосудување, неговата внатрешна борба и тие во затворот во кој што ќе се најдат заедно со Глигор ќе влезат во конфликт со тој човек Џемал Ага кој што владее во тој затвор, човек кој што на некој начин побезбеден во тој затвор затоа што извршил неколку убиства, со тоа што во неколку љубовни врски тој ги убивал своите љубовници и тие влегуваат во еден жесток на некој начин идеолошки разговор и конфликт со него, за на крај тој да им каже: па добро, сте го убивале тоа што го мразите, и јас пак тоа што го љубам. И ние сме квит. И тука на некој начин како да едноставно тој ги предизвикува и сака да им каже: вие сте убивале за одредени идеали, јас сум убивал поради љубов, поради занес, поради некакво лудило, и кој е тука по супер, дали има некој посупериорен? И Ѓорѓе Абаџиев не донесува тука морален суд и на некој начин и тоа е една од силните страни на романот, со тоа што само ни ги прикажува нештата и тука ни дава еден интересен контраст меѓу Арсо, меѓу Глигор и помеѓу тој Џемал Ага. На едно друго место Арсо вели: може ли и каде да се избега од совеста? Тој необичен тиранин. И живите херои не се херои. Тоа е неговата дилема, тоа е неговата борба, меѓутоа начинот на кој што Арсо се справува со тоа и на кој што Глигор се справува со тоа е поразличен. И за да не биде овој роман чисто политички или чисто историски, има тука и љубовна приказна со тоа што
Прикажана ни е љубовта помеѓу, и во најголема мера платонска љубов помеѓу Арсо и една девојка по име Ана, меѓутоа и прикажани ни се пред да се направат и атентатите, пред тој да заврши во затвор. Значи имаме една сцена во која што таа доаѓа, таа да копне по него, го сака, меѓутоа толку е тој занесен во идејата за кој што е спремен да погине, да го даде својот живот, што тој на некој начин занемарува и не може да возврати на нејзината љубов. И повторно тука се гледа контрастот меѓу Арсо и Глигор со тоа што имам дадена не една приказна додека што Глигор ја доживува во пустината, додека се движи во пустината и неговата средба со една девојка по име Смарагда, која што на некој начин исто така го сака, му дарува внимание, и тој ја возвраќа нејзината љубов. И повторно начинот на кој што Глигор го гледа животот и љубовта, им го имаме како контраст на начинот на кој што Арсо ја гледа љубовта. Во однос на тоа дека ова е психолошки роман, тоа е точно затоа што е полн со тие размислувања, внатрешни размислувања, интроспекции на Арсо, меѓутоа понатаму во романот ќе видите дека се движи Арсо помеѓу сонот и јавето, паѓа во духот, паѓа во халуцинации, му се мешаат ликови од минатото, од сегашноста. Значи, во таа смисла е психолошки, е бавен роман, значи ова не е роман кој што зависи, чие действие зависи од некакви твистови или комплексен заплет. Во таа смисла, овој роман воопшто да бидеме искрени, да не се залажуваме, овој роман кој што барем јас не можев така на брзина да го исчитам, иако ова ми беше трето читање после повеќе години, и трето читање, меѓутоа овој пат го доживав така најубаво, ги согледав всушност сите квалитети на овој роман. Значи ќе видите како ќе заврши романот, што ќе се случи на крајот. Значи тука идејата не ми е да ви го прераскажувам романот, меѓутоа функционира преку, како што кажа, функционира преку сцени, преку навраќање. Има сцена од детството на Арсо, има сцена во подготовките за тие напади во Солун. Ајде да се обидам да сумирам што можеби е најсилната страна, и во тој обид никако не смеам да го заобиколам јазикот. Значи тука Абаџиев раскажува со стандардниот македонски јазик и мислам дека е одлично, елегантно напишан романот. Од друга страна, тој контраст, тој дуализам на две различни реакции на иста реалност, на исти случување е многу добро направен. Со тоа што би ви рекол, Пустина е роман кој што дефинитивно треба да се прочита, меѓутоа без преголем притисок во смисла на тоа дека треба полека да се исчита, да се вкуси романот, да се доживее јазикот и да се види зошто всушност ова е македонски класик кој што си го заслужува своето внимание. На нешто повеќе од 100 страници е густ романот, е елегантен и дефинитивно заслужува да се прочита. Ви го препорачувам Пустина од Ѓорѓе Абаџиев. Пишете ми во коментар на YouTube или на Facebook ако сте го прочитале овој роман, што ви се допадна, што можеби не ви се допадна. Ако ви се допаѓа содржината на овој канал, стиснете лайк на видеото и subscribe на каналот. Чувајте се и се гледаме со нови видеа. Поздрав и чао!